години пред да се одлучи да стане најдобриот тјунер на БМВ, оснивачот на Алпина, Бурхард Бовензипен, разви посебна верзија на двоен Вебер карбуратор за претходникот на серијата 3 на БМВ, кој со својата прецизност ги одушеви челниците на минхенскиот производител. Тие го препознаа потенцијалот на малата работилница со само шест вработени, пружајќи и целосна поддршка. Следеа децении на постојан и стабилен развој во кој Алпина прерасна во глобално препознатлив бренд, крунисани со статусот на засебен производител на возила кој им го додели Германското министерство за транспорт. Облагородувањето на возилата не се базираше само на зголемувањето на силата на нивните мотори и поагресивниот дизајн. Секој детаљ на нив им даваше посебен дух, ценет од пребирливите купувачи. Гледајќи на Алпина како на скапоцен камен, БМВ реши да го вгради во својата круна и во 2022 ја презеде компанијата, оставајќи ја уште некоја година да делува самостојно. Иако ќе остане име кое ќе живее, Алпина сега ја пее својата лебедова песна и го претстави својот последен независно развиен модел. Има ознака B8 GT и ќе биде произведен во само 99 примероци. Базиран е на Гран Купе верзијата на серијата 8, чиј 4,4 литарски битурбо мотор е навиен на 634 коњски сили. Импресионира со забрзувањето до 100 километри на час за 3,3, а до 200 за 10,5 секунди, додека максималната брзина изнесува 330 километри на час. Секое возило ќе доаѓа со две специјално креирани патни торби, изработени од најфина црна кожа, и ексклузивен часовник направен во соработка со експертите на реномираниот швајцарски производител Карл Ф. Бушерер. Цената на овој најсилен автомобил во историјата на Алпина е поставена на 225.000 евра.